се интервенира, меѓутоа повторно ќе се вратам на поплаките на граѓаните. Тие се жалат дека во одредени маркети производите, основните производи ги нема на рафтовите. Од друга страна, на социјалните мрежи исто така кружи информација, односно една, да кажеме, од еден маркет, да не го спомнуваме името, дека на рафтовите нема масло за јадење во самиот маркет, меѓутоа, од друга страна, доколку направите сметка поголема од 800 денари, ќе ви дадат литро масло за јадење како гратис. Тоа значи дека се злоупотребува ситуацијата? Тоа е злоупотреба на ситуацијата, секако. Пред неколку дена излеговме со извештај од страна на Државен пазарен инспекторат, кој го достави до владата, и јас го... Значи, го пратив до медиумите преку мојот профил во Facebook, каде што беа казнети на големите ланци на супермаркети во нашата држава. 7 само во Скопје, дополнително и во другите градови. Денеска бев информиран од страна на секторот во Министерството за економија дека има вакви поплаки за одреден супермаркет, и секако дека веднаш ја информиравме Државниот пазарен инспекторат, кој согласно моите информации денеска веќе постапил. И секако дека ако се повтори тој прекашок, ќе следи дополнителна мерка и за одредени трговци. Затоа би сакал да ги повикам и граѓаните да пријават во бесплатниот телефонски број 191 за секакви нерегуларности со кои може да се сочат при купување на одредени производи, а дополнително на тоа ги повикувам и трговците да не го користат, значи, ситуацијата, се со цел да направат дополнителни профити, а најважно све да направат вештачка криза со тоа што може да влијаат и психолошко во делот на граѓаните за да купуваат што повеќе производи, а тоа не е потребно, пошто имаме доволни количини, и тоа може да го направат одредени трговци, но ние ќе ги контролираме и ќе постапуваме согласно законските одредби, а законските одредби веќе сме ги најавиле кои и што може да следи за тие трговци кај кои ќе се утврди дека прават такви работи.